Единственото барање на пензионерите кои протестираат, да се зголемат пензиите за 3500 денари, ќе биде разгледано од работната група, најави денеска од Пробиштип министерката за труд и социјала Јованка Тренчевска. Но дали линеарното покачување ќе биде законски и уставно, ќе се чека на мислење како од Уставниот суд, така и од правно-експертската јавност. За линеарното усогласување ќе биде доставено барање за стручно мислење и од Уставниот суд, доколку дадат стручно мислење, иницијатива и до Законодавно-правната комисија, меѓутоа ќе побараме и од правната експертска јавност за да видиме дали линеарното покачување е согласно Устав и согласно Законот за пензиско и инвалидско осигурување. Што се однесува пак до барањето на пензионерите кои протестираат, и тие да бидат дел од работната група, бидејќи во целост не му веруваат на Сојузот, Тренчевска со одговор дека во групата веќе имаат претставници. Сојузот на пензионери не е против барањата на пензионерите кои што протестираат, со тоа што барањата кои што ги имаат, сакат да ги стават преку институциите, да дојдеме сите заеднички до едно решение. Најавата за процентуално зголемување на пензиите е причина за изминатиот период пензионерите излезат на масовни протести. Вчера протестираа и пензионерите од Свети Николе, кои на власта и порачаа дека и овие 3500 денари што ги бараат се малку во време кога цените вратоглаво растат, а граѓаните одвај крпат крај со крај.